Слаба заинтересираноста на граѓаните за вакцинирање покажуваат податоците што ги објави Министерството за здравство. До сега се аплицирани вкупно 747.728 вакцини, а ревакцинирани се 284.680 граѓани. Изразено во проценти, околу 27% од населението примиле барем една доза од некој од вакцините против COVID-19. Последните анализи велат дека највисок процент на вакцинирани граѓани има во Кавадарци, и тоа 43,5%. Најмалку вакцинирани граѓани има во Дебар, Тетово и Кичево. Министерот Венко Филипче вели дека Северна Македонија нема некоја голема разлика во однос на земјите од регионот кога станува збор за процесот на имунизација. Од минатата недела почне вакцинацијата без закажан термин, а од вчера имунизацијата на децата од 12 до 17 години. Од Министерството за здравство информира дека се вакцинирани 500 адолесценти. До сега вкупно 1800 деца се пријавиле за да ја примат вакцината. Насекаде во регионот ги пратиме трендовите. Некоја голема разлика во фатот со вакцинација нема. Циклусот, отворени се вакцинационните пунктови за деца. Околу 1800 деца се пријавени, околу 500 се веќе вакцинирани. Меѓутоа, сето тоа не е процент кој што може да не заштити од нов бран. И треба граѓаните да се свесни дека ако не се вакцинираат, има сериозно голема шанса да заболат од болест предизвикана од вирус кој што многу веројатно ќе ги смести во болница. И кој што многу веројатно има голема шанса да имаат компликации. Во изминато во денонокиот вкупно 3219 тестирања регистрирани се 21 нов случај на COVID-19. И тоа во Скопје 8, Тетово 4, Куманово и Гостивар по 3, Кавадарци, Кочани и Кичево по 1. 14 пациенти се излекувани, додека 56 годишен скопјанец кој се лекувал во болнички услови ја изгубил битката со вирусот. Вкупниот број на активни случаи е 226, а на врвот на листата со најголем број активни остануваат Скопје и Тетово.